На транспарентот на носачот на авиони Абрахам Линкол на американската морнарица пишуваше «Мисијата исполнета». Председателот Джордж Буш сакаше на американците да им го пренесе чувството на успех по неполни два месеца од инвазијата на Ирак. In the battle of Iraq, the United States and our allies have prevailed. Но тоа чувство брзо исчезна со растење на бројот на жртвите и Ирак на работна граѓанска војна. Мохамед Кадидже бил еден од стотиците христијански верници на миса во црква кога паднале терористи и убиле 58 лица, меѓу кои неколку членови на неговото семејство. Нема никакво чувство на безбедност. Ако нема напад на црква, ќе има на улица. Невини страдаат. Кадидже решил да го напушти Ирак. Семејството се населило во Мичиген, но не му е лесно. Нема работа. Тешко е и во Соединетите Американски држави. Само безбедноста не е доволна. Само минатата година овде дојдаа 4600 ирачани. Медиха Тарик е координатор на програмата за нивно прифаќање во Мичиген. Таа вели дека покрај физички повреди, половина од бегалците од Ирак страдаат од посттравматско пореметување и депресија. Вели дека не ги разбира зборовите на председателот за мисијата постигната, зашто се отворени многу нови проблеми.